Во ова видео ќе збориме за тренингот. Најпрвин да започнеме со ова. Што воопште представува тренингот? Тренингот представува акт на физички напор, односно вршење физички напор за да се постигне одредена цел. И таа цел може да биде брзина, сила, а и во денешно време изглед. Луѓето тренирале уште преди илјадници години. И тоа да кажа, например, античките грци што тренирале борење. Или пак древните индици со нивните невообичаени методи за тренирање. И се до ден денеска луѓето тренираат. Единствената разлика е што денеска најголем дел од луѓето тренираат за изглед. Порано изгледот не ни бил битен, изгледот доаѓал. Ако ти си бил силен, ако си бил способен, ако си имал некаква општествена улога која барала физички труд, физички напор, изгледот доаѓал. Никогаш до сега во историјата на човештвото изгледот не бил ставен на толкаво значајно место. Но тоа е поради целокупното општество денеска и што се приоритизира денеска. Порано во минатото, луѓето немале време, немале енергија да се грижат толку многу за нивниот изглед. Нивна главна цел им било да преживеат, да има доволно храна, доволно средства и тоа представувало најголем успех во тој период. Денеска кога човекот има превише слободно време и превише информации и секакви услови, нормално ќе се занимава со нешто како изгледот. Порано изгледот доаѓал како резултат на здравје, на сила, на способност. Крупен маж, значило јак маж, способен маж. Но денеска тоа не значи дека е така. Денеска има бодибилдери кои не се во никаква способност да вршат некои од работите што ги вршат нашите предци. Но како што кажав, денеска малце се испревртени нештата, не се толку природни кои што некогаш биле. Не дека не е битен изгледот, дека треба да запуштиме, да не се грижиме за ништо од тоа, но сепак не да не биде прв приоритет. Но денеска целиот фитнес, целата наука за тренинг се базира врз тоа изгледот, да бидеш што поголем, што по-слаб, што по-привлечен за другите луѓе. И луѓе влагаат во екстреми за да ги постигнат тие резултати. Тој стил на живот го прават нивно секојдневие, но тоа е поради што имаат погрешни очекувања и погрешни приоритети. Тренингот не треба да ви биде нешто што ќе ви го завземе цел живот. Треба да ви го усоврши вашиот живот, да ви помогне за постигнување на одредена цел, а не целта да биде самиот тренинг. Сепак тренингот е интересен, мене ми е интересен, вежам, најпред пошто ми е интересно. Но знам дека со овој тренинг што го правам денеска, си овозможувам некаков бенефит. Спортистот дуго би можел, не би тренирал, но тој тренира зашто сака да биде најдобар во цел свет. Но спортистот не тренира кон најголем дел луѓето што тренираат денеска. Спортистите тренираат за функционалност, функционална сила, способност, брзина, експлозивност, кондиција и така натаму. Денеска луѓето што идат теретана прават бодибилдерски вежби, но тие не се бодибилдери. Не треба прават такви вежби. Јас ова го зборувам моје лично искуство, пошто јас правев такви вежби и резултат на тие вежби беа разноразни мали повреди, идење по хиропрактичари и така натаму. Си го уништив моето одење, идев као патка со нозете вака и целата моја рутина и карактер се базираше врз тренингот. А главна цел на тој тренинг ми беше изгледот. Изгледав крупен, јак, силен, но бев како стакло. Бев неподвижен, неспособен за работа. Односно личев како Ферари, иако имав сало на врска, но тоа Ферари имаше мотор на југо. И тоа според мене не е импресивно. Вистинската импресивност, вистинската вредност е во способноста. Замислете се вие како машини. Дали најбитно на машината е да изгледа гланц нова, естетична, или да ја врши својата функција што побрзо и што подобро? Одговорот е второто нешто. Значи да го сумирам ова што го зборав до сега. Главна цел на тренингот треба да ви биде способноста. Способност која ќе ви го подобри животот на некој начин.
Како што спомнав, спортистите тренираат за да бидат што подобри во нивниот спорт. Но што ќе правиме за тие што не се спортисти, за просечниот човек? Просечниот човек треба да гледа да биде способен, без разлика каква професија има. Треба да биде способен да помогне на неговиот близок, пример ако не може да иде, да може да го поткрене, да го носи дури, да може да крева потешки предмети, да ги преместува, пошто ќе дое потреба за тоа. Да има издржливост, ако треба да трча до негде, да спаси нечи живот, едноставно да може да го направи тоа што би се барало од него. Освен тоа, многу луѓе денеска, поради организацијата на професиите и како работи системот, многу луѓе имаат веќе нездрав стил на живот. И правилниот тренинг ќе им помогне во тоа. Пример, многу луѓе што седат во канцеларија по цели денови имаат проблеми со нивната кичма. И они не треба да идат до теретана и да прават lat pull down за да се решат со тој проблем. Туку треба да вршат одреден тип на тренинг кој ќе ги ослободи од таа болка, ќе ги зајакне. И тој тренинг веќе има смисла. Друг пример би било некои работници што се цело време наведнати, што се подгрбаја нивната работа. Они ќе прават вежби за да се исправат, пошто има потребата, никој не сака да биде згрбавен, не треба да биде згрбавен. И тој тренинг има смисла. Но реалноста е дека на сите им е битен изгледот, но пак ќе ви кажам, доколку вие тренирате со некоја друга цел надвор од изгледот, дали сила, дали експлозивност, вие ќе го добиете изгледот. Но за тоа треба и да бидете општо здрави, да се храните здраво, да бидете од здрава средина и слично. Порано никогаш не бил проблем изгледот. Кај ниту еден спортист не е битен изгледот, а они не вежбаат за изглед. Значи, просечниот човек треба да цели да биде силен, цврст, издржлив и така натаму. Сега ќе ви кажам мојата приказка, за малце повеќе да ве убедам во ова. Значи, јас вежбам уште од 6-то одделение да се рече, кога прв пат започнав со склекови, со стомачни такви нешта, но се разбер не е вредовен, не ми беше толку битно, туку го правев, пошто ми сакав да го правам, интересно ми беше. Но тоа го правев помалку од година период, па после се здебелив, бев крупен доста, а после ослабев, не јадев, станев коска и кора станав, и сконав дека ни тоа не е добро. И тоа бев многу несигурен за мојот изглед. Сакав да почнам да вежбам. Како што кажав, бев несигурен за мојот изглед, но исто така бев мотивиран, сакав да постигнам нешто. Нешто корисно, нешто убаво. И тоа што почнав посериозно да вежбам, да пратам тренинзи. Искрената не ја пратам, пошто немав знаење за тоа. Но си бев редовен, почнав нешто да вежбам таму. Кога почна период со короната, дома правев тренинзи, после некој години скупив и тегови, и едва чекав да почнам во теретана. Се заљубив јас со тренингот. Се заљубив и со резултатите, ми се свигаше како личен, едноставно. Тоа ми беше главна цел и приоритет. И гледав напредок, спор, но за тоа време добар напредок и за тоа знаење. Кога почнав во теретана, почнав многу брзо напреднувам, пошто пред да почнам со тренингот, јас скоро година дена гледав видеа на YouTube за тренинг. И веќе го имав основното знаење што ми беше потребно. И постигнам некоја форма, некој изглед, бев доста задоволен, но дое период од мојот живот кај што тотално ја губев сигурноста во тоа што сум јас и барав други начини за кои да исполнам таа моја несигурност. Едно од тие нешта беше теретаната, изгледот. Се убедував сам себе дека сум подобар од другите, пошто изгледам подобро и пошто вежбам. И на тоа давав толкава вредност и го направив цел мој карактер. Луѓето реално ме знаеа поради теретаната. Не дека тоа е нешто толку лошо, но мој случај не ми исполнуваше. Пробав со нешто физички да надополнам нешто духовно, нешто психички. И тренингот го сватив пресериозно. Секој ден во теретана, секој ден мерење калории, секој ден спремање храна. После тренинг одма јадење. Рутината само беше за тоа фокусирана. И секој тренинг ми беше интензивен тренинг. Секој пат се гурав ептен во теретаната. Давав се од себе. И затоа, уште на 17 години, имам 105 кила.
Не дека бе чист мускул, тој имав и сало, но сепак сметам дека тоа е голема бројка. И си имав и размислувани за такмичења и такви ствари, но бидејќи тој период почнав се доближував до Господ малку повеќе, сконтав дека малце тие две нешта као не идеа скроз на прав пат. Прва ствар беше постењето. Како ја да се грижам да бидам најголем што можам да бидам, ако постам, многу ќе ми одмогне мене тој тип на искрено постигнување на тие резултати. И освен тоа, тој период, како што кажав, имав доста мали повреди, но имав и неколку посериозни. Пример, зглоб имав. Зезната не можев да идам правилно месец дена. И тој период, као малце повеќе ги размислував нешто така, дали е толку битно изгледот. Дали таа сета вложена енергија, труд, напор, дали се исплати на крај крајава, дали нешто сум постигнал значајно. И решив дека не сакам тоа да го правам, дека не ми е тоа главна цел. И тогаш се решив дека ќе почнам со пофункционални тренинзи. Тренинг кој ќе ми овозможи да бидам поздрав едноставно, што нема да ми одмогне во мојот живот, што ќе го поддржи стилот на живот, сакам да го живам. Значи сега да се фокусираме на тоа како личи тој стил на тренинг што од преска го објаснувам. Значи како што реков, ние луѓето да се замислиме како машини. Машини кои треба да вршат одредена функција. Тие функции се најпрво идење, правилно идење, движење, чекорење, кревање, фрлање, буткање, скокање, трчање. Тоа се неколку типови движења кои луѓето природно треба да ги вршат. И правилниот тренинг ќе биде тој тип на тренинг што ги поддржува овие движења. Овој тип на движења најувек ќе се развива уште кога сме мали. Тогаш ги стекнуваме навиките. И што сме по-стари, толку е потешко да се откажеме од некои навики. Пошто тие навики не се само рутински, туку тие се длабоко врежени во нашиот мозок, во нашиот нервен систем, како се движиме, како перцепираме нашето тело и околината, како да се наоѓаме низ просторот. И овој стил на тренинг треба да се учи преку пракса, не е толку теориски, колку што бодибилдинг тренингот, например. Многу има разлика од човек до човек како го сваќа своето тело и движењето на своето тело. Постојат тие некои златни средини правила за како треба правилно да се движиме, но не треба да почнеме одма со најтешкото. Како што кажа, секој од нас, верувам дека голем дел не се свесни, имаме некои погрешни навики во нашето движење, нашето функционирање. Јас од кој имав повреда на кичма, се решив дека ќе почнам да учам од нула. Најосновното од одењето. И тој период после повредата со кичма, само се фокусирав да идам правилно, да стојам правилно. Газев бос во двор и правев некои движења со својата килажа, најразлични движења, ротации, удари со рацете, скокови, подоцна скоковите дојда. Но сака да кажам дека го истражував моето тело и способноста на моето тело. Гледав каде губам баланс. Кога стојам на едната нога, пример, имав повеќе баланс успоредно со другата. Гледав каде бев поздрвен, во кои позиции повеќе ме болеше. Едноставно само си го истражував телото и пробав да најдам што каде ми фали. И тоа го препорачувам за секој што сака да почне пофункционален стил на тренинг. Да се ги најде своите слабости и своите јаки страни. Но многу победно да си најдеме слабостите за да работиме на нив. Значи, прв чекор е запознавање со нашите тела. А за да го запознаеме нашето тело, треба и да го разбираме како функционира. Сега тука сакам нешто да кажам за фасцијата. Што е фасција? Значи, сите знаеме дека во нашето тело имаме мускули и коски. И тие дека го градат нашиот локомоторен систем, односно системот на движење во нашето тело. И огромниот проблем е тука, што до овој локомоторен систем се изоставува фасцијата. Фасцијата представува орган, ткиво, сврзнат ткиво во нашето тело, кој содржи голем процент на течност и ги обвиткува коските
мускулите и дури пак органите. Замислете како фолија, како пајажина, обвиткана околу коските и мускулите, давајќи им притисок и цврстина. Но исто така, овозможувајќи лизгање и флуидно движење на нив и на нашето тело. Фасцијата е поврзана од стапалото до нашиот јазик. И кај просен човек, таа тежи околу 22 килограми. Во неа се наоѓаат, ако не грешам, околу 17% од нашите нерви. И таа е многу битна за тоа сваќање нашето тело, за таа флексибилност, за таа мобилност. Проблемот денеска е што многу луѓе не се ни свесни за фасцијата, и не се ни свесни колку има само во лоша состојба фасцијата. Ниту кај мене не е перфектна, но јас работам на тоа за да е подобро. Фасцијата ја уништува седењето, бодибилдерскиот тренинг, дури испиењето и исхраната влијае на неа. Таа функционира на тој начин што, како што кажав, дава притисок во одредени делови од телото, но и возможува лизгање, мазно движење на нашиот систем. И таа е многу поиздржлива од самиот мускул. Најголем дел од спортистите денеска имаат развиена фасција, но и баш ради тоа се спортисти. Што поразвиена фасција, што поголема атлетичка способност. Некој што има добро развиена фасција, природно ќе биде поексплозивен, побрз, дури поиздржлив, со подобра кондиција. Фасцијата треба да има најголема улога во движењето на човековото тело, а не мускулот. Мускулот ја прави контракцијата, но фасцијата е таа што го соединува целото тело и го распределува напорот, физичкиот стрес низ целото тело. Пример, ако трчате, ако првото нешто што ќе ве заболе е стапалото или листот, тоа е знак дека имате слабо развиена фасција. Но ако ве заболе гзот, тоа значи дека фасцијата ви е кој што треба. Ако е добро развиена фасцијата, и ако не е закржлавена или затегната кај што не треба да биде, таа напорот ќе го однесе на правилното место. Затоа има и толку повреди денеска, бидејќи стресот е неправилно распореден низ нашето тело. Замислете го овој случај. Ако имате повреда, пример, на кичма, на лакт или на колено, што ќе носите? Негов вид на појас или стегач? Тоа е така бидејќи тој појас или стегач ви дава притисок околу тоа одредено место, за да нема толку напор и труд за неговото движење. Истата улога има и фасцијата. Фасцијата сака да го тргне напорот од мускулите и да даде притисок за тегнатост од телото, за да може да се движите поефикасно. Сите спринтери се движат ефикасно, затоа се толку брзи, затоа толку имаат кондиција и издржливост и можат да го туркаат телото од такви незамисливи граници, пошто нивното тело правилно го распределува стресот и напорот. Поразбиена фасција, помалку лачење млечна киселина во мускулите. Значи да кажам пак накратко, фасцијата е како пајажина, фолија околу нашите мускули и коски, која е поврзана низ целото тело, како салотеј, и ни дава експлозивност, брзина, лабавост во одредено време, но цврстина во потребниот момент. Друга интересна ствар за фасцијата е тоа што има меморија. Долго ние сме под стрес, долго имаме некакво травматично искуство, во зависност од какво е тоа искуство, на одреден начин ќе реагира нашата фасција. Ако сме под стрес, ако сме нервозни, фасцијата околу вратот и главата и трапезот ќе ни биде позатегната. Имаме болки, неудобност во тие региони. Телото не е толку комплексно и толку паметно создадено, ние не сме ни свесни за тоа. И добрата ствар е што фасцијата може да се тренира. Фасцијалниот тренинг најпрво започнува со ослободување на фасцијата, односно фасцијално ролање. И тоа најдобро се врши со тениско топче. И со ова топче треба да погаѓаме одредени точки во нашето тело да ослободиме фасцијата. Пример, ова е еден регион кој треба да се рола да ослободи градната фасција. И ова боли, доста боли, особено ако имате интензивни тренинзи за сила. Ќе ве боли ептен, но ќе приметите
после секоја масажа, ќе се осеќате што поубаво и полесни, но најпрви се почна со масажата од стапалата па нагоре. Најбитно е стапалата, бидејќи тие се во најголем дел од денот во некој вид на контакт со средината. Односно, цело време газиме, стоиме, трчаме и така натаму. И за правилно движење, најбитно е таа фасција да не биде ослободена и правилно развиена. Најголем експерт во областа на фасцијален тренинг, според мене, е Чонг Чи од Secrets of Athleticism, кој го има развиено HyperArc Fascia Training методот. Еве неколку вежби што он ги препорачува, кои јас ги правам и имам осетено огромен број на бенефити само од нив. Други начин на кој поддржуваме фасцијата е правилна исхрана, правилна рутина и правилно спиење. Студии покажуваат дека намалено спиење драстично ја намалува способноста на фасцијата. Треба правилно да сме хидрирани, да ги имаме несено потребните микронутриенти за целиот наш систем општо да функционира поздраво и пооптимално. А особено фасцијата, бидејќи има секојдневна кинетичка улога. Интересно нешто е што фасцијата кај секој од нас треба да биде природно самата развиена, но денеска реалноста не е таа, највеќе заради патиките што ги носиме денеска. Нашите стапала денеска се толку меки и нежни и баш заради тоа има толку повреди денеска. Фасцијата се развива од мала возраст, највеќе преку контакт со земјата. И многу битно, освен масажите и тренингот, е да имате што почест бос контакт со земјата, односно да сте боси или избегнувате патики што почесто. Или пак да купите некој вид на barefoot патики кои го поддржуваат природниот начин на движење и идење. Освен тренинзи изолирани за фасција, ако сакате да бидете посилни на поголемо ниво, препорачувам тренинзи со ротација, со експлозивност, со кетелбели пример, но и со килажи и дури калистеникс движења, кои не одмагаат на фасцијата, туку дури ги поддржуваат, за разлика од спорите бодибилдерски движења, кои имаат баш контраефект за нас. Значи да сумираме. Цело да види да го сумираме на кратко. Тренингот не треба да биде за изглед, туку за способност, функционалност и здравје. Изгледот, доколку сме фокусирани, ќе дојде сам, без да се фокусираме на него. Импресивноста, вредноста е во способноста. Затоа ние треба да се фокусираме на тоа. Тоа ќе го постигнеме ако се фокусираме на фасцијата. Фасцијата ни овозможува експлозивност, издржливост и функционална сила. А се фокусираме на фасцијата преку специфични тренинзи за фасција, функционални тренинзи и разбирање и запознавање со движењата на нашето тело. Фрлања, замави, гурања, кревања, скокања, истегнување и така натаму. Да ги гураме границите на нашите природни способности. Така се постигнува нешто корисно и нешто вредно со тренингот.